Вработените во територијалната противпожарна единица од Тетово од почетокот на годинава досега имале 100 интервенции. Изминативе денови најмногу пожари имало на отворен простор, а најчестата причина за нив бил човечкиот фактор. Командирот УК Алити апелира на поголема внимателност во насока на превенција од пожари, особено до земјоделците во пресрет на пролетната сеидба. Највише нас не загрижува несовесност на баш на нашите земјоделци кои ете палат не мислејќи дека може да доведуваат и големи опасности на околината и на човечките животи. Сме биле принудени да интервенираме два дена за соред во село Теново, Општина Брвеница, кај што пожарот од нивите им влегол низ дворовите на куќите на селаните од село Теново. Значи, моравме да бидеме многу брзи и ефикасни за да идеме да интервенираме, бидејќи се донесуваше во опасност целото село. Освен на отворен простор, пожарникарите гаснеле и пожари во стамбени објекти. Сеа скоро сме имале на интервенции на два стана, значи на висококатници на два стана. Еден стан на населбата на студентите и еден стан сме имале на кај Веро Джамбо, да речем. Синојка до касните ношни вечери, значи во село Стенче сме имале две запалени куќи, едната двоспратна и едната еден спрат, значи кај што сме го изгаснале пожарот со 4 противпожарни возила и со 10 пожарникари. За поголема ефикасност при појава на пожари, Алити апелира да се приклучат и градоначалниците на руралните општини со свои тимови. Би апелирал и би замолел градоначалниците на руралните општини и тие да се вклучат во овие наши работи, бидејќи се работи за доброто на нашите граѓани, да законски тие многу добро знаат дека треба да и имат формирано нивните сили, значи просторните сили, да на секој појавен пожар или било што за кое се работи за добро на изгрижување на нашите граѓани, значи да излезат со нивните просторни сили. Инаку предизвикувањето пожар намерно или од човечко невнимание представува и кривично дело за кое се предвидени ригорозни законски санкции, парични и затворски казни зависно од последиците.